Во Основното училиште „Единство“ во Гостивар периодов се спроведуваат неколку проекти и се воведуваат новини кои треба да придонесат за подобрување на условите за настава. Ова училиште е единственото во Гостивар кое има сопствена сала за одржување на приредби и манифестации. За поубав лик и поквалитетен звук, деновиве се врши целосна реконструкција на бината во салата. Освен тоа, се опремуваат и простории за воведување на целодневна настава. Реконструкцијата на сцената во склоп на училиштето, која е една од единствените во градот Гостивар и во училиштата, значи, со финансирање од општина Гостивар и со неколку донатори, значи, во иднина или на најкраток можен рок ќе имаме една од најмодерните бини во склоп на училиштето за наставни и воннаставни активности. Во тек сме и со спремање на простор кој што ќе биде приспособен за изведбата на целодневната настава, која што нашето училиште веќе подолги години има потреба од истата. Така да, еве, заедно со управата и со директорот се надеваме дека набрзо ќе завршиме со оваа работа и дека во скоро време ќе биде отворена и целодневната настава, така да планираме некаде од кај крајот на месец октомври, почеток на месец ноември да започне изведба на целодневната настава во нашето училиште. Со целодневна настава планирано е да бидат опфатени 30-тина деца од нижите паралелки на македонски и на албански јазик. Во училиштето големо внимание се обрнува на развивање на талентите кај учениците. Повеќе години функционира балетско студио, а од неодамна набавено е и пијано. Една од новините во нашето училиште е што од неодамна имаме и пијано, така да, нели, ќе биде убаво за дечињата кои што ќе имаат приредба и ќе работат со наставничката по музичко и исто така имаат и функционираат и балетот тука, така да сето тоа е убаво да може да се изведува, нели, наставата по музичко и во активностите настави во убава атмосфера. Основното училиште „Единство“ започнало со работа во 63-та година и е едно од најстарите школи на поширокото гостиварско подрачје. Во него настава следат над 1300 деца.